Jde vidím na ten, a my spravíme. Podolu, budeš. I kako ste me kavači, dobre dolazite u današnji vlog, kaj što danes kad će vozije sa dubalčeta. Tak je. Sifte na silce moj na drugaro i će go snimam odnazad i... I kaj što neko očekali? Ne, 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 ne kažem, ništo lošo ne rekao, Mare, ništo lošo ne rekao. A veš se to misli ti srati i cviđe, brati, nije isto, brate. Nije isto, ali dobro. Da, ne nosam dočar jas. Šta imam da napravim, vrst, vrst, samo i gotovo, hajde. Hajde, hajde. Ete go. Ehe, fabrik. Pošti si go sediš teto. I ovim je silce na manastir. Če go gledate video ovo do silce na manastir. I drugar. Pa si iskopalo ovo. I drugaru. Šubav džav si jo. Odma levo, odma desno vrti. Го чекаме другаро. Ајде, будјак! Ајде, полека тука, другар, полека, другар! Иде ти, другар! Ей, друга! Ей, друга, отвечай си, море! Будала си! Да, да. Ти кажав ко нова стаза да возиш. Море спремен да ти имам друга да ти имам, брат. Море спремен да ти имам другаро, браво. Браво, друга, браво. И браво, друга, да ти имам. Знаеш дека да некој веса вака гледав, ај мај га, нареко, вој брза многу пичка, сега че вадни. Ей, друга, да ти имам, друга, да ти имам, браво. Чо ме надолу на манастир? Ај на манастир, ако е. Абе, кафе да пијаме, не е порно? Видимо на манастир прво. Да, бе, да. Слушай, нема. Пази дрво, тука има, мој. Сега тука има едно дрво, пази го, многу е. Едно дрво има тука, пази. И друга, шо направи денес, кога ти е. Пази, тука дрво има. Има море, сеинт кочница. Море, закочен, колку сум се точакал. Нека си... Майка. У, браво да ти, Андрија, да ти. Спремен у пичка, мајче има се, браво да. Секоја чест, ей, секоја ти чест. Ајде, глумче. Че влазиш, реков јас. Ага. Видел ли го, ај? Од нас го. И, браво. Ей, се надевам дека уживаат деца во видео. И јас така мислам. И ја мислам дека ќе биде за страмота. Арнава се покажува или скрос противното. Ја мислам дека тука ми е спусто сега, тук толку од максимум ми овај. Са джев си. Да е, сега може да се речи дека сме тука. Ајде. Ајде, оди. Опортите на рај. Да. Ве поздравувам. Најлюбезно, драги гледачи. На Bike Channel, че има сега видео, че има видео од Смолево. Значи, екипа имавме на Смолево. Ми,
А, кај е, а? Пука де дали добре, да? Ја! Да, ми рече. Че има видео са од Смолево, кај што нашата стаза, кај што нашата екипа гостуваше на Смолево. Да, голем поздрав до Extreme Bike Team Битола. Жал ни е. Многу ми е криво што не дојдовме. Тоа е се јас си по времето скрос. Бете ни на друго место. А, на Витамо не помна. Јас се видов и со Бобио, сервисеро. Да. Оди си не прво водичка да се напијам. Водиче, ве водиче. Па ти ќе запалија после крај. Ајде може. Ајде да се, да се исушиме шо време, да. Малце да ми оде. Супер беше денес. Ајде поздрав. Значи голем поздрав, останете на програма, ќе има куп видеа недела. И можно и јас да појдам да ја сетам со Джефсио. Само ајде.